Почитувани гледачи, добро вечер. Најдобриот македонски режисер на играни филмови, Антонио Митричевски, има изреализирано многу документарни и краткометражни филмови, како и долгометражните Преку езерото и Како лош сон. Документарниот филм Љубовта на Кочото Пенчаров на Митричевски е реализиран во 1991 година и е награден со златен медал за дебитантски филм на фестивалот за краткометражен филм во Белград. А вечерва токму во емисијата Отворено студио наш гостин е режисерот Антонио Митричевски. Господин Митричевски, добро вечер и добре дојдовте во емисијата. Добро најдов. Мило ми е што ме поканивте. Вие дипломиравте на Филмската академија во Полска. Како дојде идејата токму во Полска? Јас уште во гимназија бев доста активен, на некој начин заљубен во филмската уметност и конкретно некаде околу втора година во гимназијата, кога учев гимназија, дојде до реализација на играниот филм Јад на нашиот режисер Кирил Ценевски. И тука имав прилика да се сретнам со дел од екипата која работеше на тој проект. Дел од екипата беа дојдени од Полска, така да се запознам со таа полска школа и фактички пред тоа не знаев за школата. И кога дојде време, значи кога дипломирав, кога завршив средно, јас отидов до Полска, сам без знаење на никој. И така за среќа ги положив пријамните испити. Реков дека одам на одмор, буквално. Така да после полагањето да пријамните испити сосема се смени мојот живот. Животен пат. Скоро 6 години не престојував во Полска и доста се секавам на тој почетен период во Полска, каде што за мене беше доста тежок, доста напорен. На таква една влегов една нова средина, една школа со традиција. Фактички се работеше од сабале до вечера. Се секавам дека од 8:30 сабале до 9 до 10 навечер ние бевме на академија. Буквално гледавме филмови, се дружевме, анализиравме и тоа траеше многу години. Мислам дека остави големи траги во мене, не само во формирањето како филмски автор, него воопшто остави траги како човек, како интелект, сега како професор на факултетот кај нас во Скопје. Полската кинематографија е кинематографија која е доста присутна во светот, мислам. Она е доста имала и верувам дека има големи имиња од светот на филмот. Тука се Анже Вајда, Роман Полански, Кешловски. Роман Полански е еден режисер кој уште активен, твори. Он пред неколку години зема Оскар за пианист својот филм. Човек кој мислам дека од малкумина има успеано во Холивуд, од Европа. Направи прекрасни филмови таму. Рузберина Бејба, направи Кинеска четврт, моментално живее во Париз, така да човек кој доваѓаше на Филмската академија, баш во тој период он го поставуваше Амадеус, тоа е една театарска представа во Варшава и како визитен професор доваѓаше во Лоч, во нашата школа. И секако дека остави многу позитивно влијание врз нас студентите. Прашувавме, разговаравме, така да сите средби со него беа до максимум искористување. Токму тоа сакав да ве прашам, бидејќи вие сега моментално сте во Скопје, во Македонија и сте професор по режија на Факултетот за драмски уметности. Дали можете да направите некоја паралела помеѓу тој факултет, таа академија и нашата овде, и дали односот на професорите, односно вие како професор сега, дали го имате истиот однос према студентите? Се трудам, секако дека полската школа има голема традиција. Има огромна традиција.
Полска произведува годишно повеќе од 20 или 30 филма. Ние се трудиме 1 до 2 филма годишно да произведеме во Македонија, и тоа ако се случи добро. Се трудам да секако го пренесам тоа знаење што го имам стекнато во Полска. Исто така се трудиме сите, нели, да извлечеме што повеќе од студентите, да не се наметнуваме фактички, него да го искористиме нивниот талент и да се развива, да го развива тој свој талент. Може би денеска е малце ситуацијата по-друга. Навлезе таа дигитална технологија, електроника во снимањето, што на некој начин може секој да дојде до камера, нели? И мислам дека тоа е малку полеснително сега за студентите, да фактички може на дигитална камера и на мини DVD да се сними филм и да се види, нели, каква инвенција има студентот. Додека ние во Полска работевме на 35 мм професионални камери со кои се снимаат, нели, тие играни филмови. Така да, ако направам паралела во техниката, има голема разлика. Али мислам дека имаме навистина талентирани студенти. Тоа го тврдам најодговорно, и не само во одсекот на филмска режија, него во одсекот на монтажа, камера, организација, нели, квалитетни глумци. Така да тука е многу важно не само завршувањето, нели, самата диплома, него многу е важно што понатака, како студентот понатака ќе се развие. Многу е тешко денеска да се дојде до игран филм. Мислам, во цела Европа има разни фондови, треба студентот да е добро организиран, да аплицира на тие фондови меѓународни, се прават копродукции. Како воопшто да дојде до тие меѓународни фондови? Доста тешко е, морам да признам. Јас стално повторувам дека тоа е една голема лекција како да се дојде до тие фондови. Се припремаат мапи, се прават синопсиси, се конкурира, мора да се научи да се брани проектот пред продуцентите. Да. Нели, тоа се вика питчинг. Хендикепирани се студентите после дипломирањето со тие визии, што мора да ги извадат, со патување, пари, тоа се трошкови. Тука сме ние хендикепирани, тоа е факт. Али мора да се научи тоа, мора да се научи начинот на добивање на средства, на комуникација со продуцентите. Дали воопшто Министерството за култура тука помага? Мислам дека сега се формира филмски фонд и би требало работата да оди на многу подобро со тој филмски фонд. Он е сега се формиран и верувам дека ќе смогне сили да дојдеме барем до 3 проекта годишно да се снима, затоа што филмот е многу важен медиум. Секако и ликовната уметност, пишаниот збор, музиката, имаме прекрасни пејачи, музичари. Значи, јас сум во фелата на филмот и кажувам колку е важна општа уметноста за Македонија. Тоа е нешто што мора да се обрне внимание. Али дефинитивно филмот е медиум кој на многу брз начин може да промовира една земја. И на сите тие покази, фестивали, каде што еден игран филм има по 4-5 проекции, новинариот, целиот свет се пишува за таа земја, за тој филм, тоа е многу важно и тоа мора да се негува. Така да филмот во секоја земја мора да биде организирана, затоа што производство на еден филм трае минимум 2 години. Значи, од самата идеја до премиерата е минимум 2 години. Така да ако сакаме ние да имаме продукција, ние мораме однапред да мислиме за 2-3 години. Тоа значи мора да се дадат пари за припреми на еден филм, не само на игран, него и документарен и краткометражен игран филм, за да следните години очекуваме филмови. Конкретно за документарниот филм за кој што имате добиено во Белград златен медал, Љубовта на Кочото Пенчаров. За каков фестивал станува збор? Добро што го спомнате Љубовта на Кочото Пенчаров, тоа е еден мој навистина драг филм, многу, ако можам да го издвојам од документарните, еден така посебно драг филм.
Значи, тоа е меѓу првите филмови кои ги изработив кога се вратив од студии од Полска. И филм кој ме фати уште моментот кога ја слушнав таа идеја, дека некој си после 40 години се враќа во својата родна земја. Тој е Кочото Пенчаров. И ми кажаа дека најверојатно за некој ден ќе стигне на границата Ќафасан. Ја го земав апаратот и буквално сам со кола отидов и го пречекав човекот. Направив околу 30 фотографии, значиисликав еден цел филм кој ми беше база на документарниот филм. И со неговото враќање фактички се одмонта клопчето кој е Кочото Пенчаров, дека поради љубов целиот свој живот го поминал во затвор буквално. Значи отишол да ја земе својата девојка Вереница во Корча, илегално минувајќи го Охридското езеро. Времето кога нели Енвер Хоџа беше на власт во Албанија, затворени граници и Кочото Пенчаров сакал илегално да ја земе и да ја донесе. Така да властите мислеле дека е шпион и он буквално издржал и се врати. Така да филмот навистина постигна успех и денеска се прикажува. Каде можеме да го видиме? Копијата е во кинотека, али го има на DVD и многу сум заблагодарен на Астерфест, на господинот Тренчевски, што направи проекција на филмот и на други мои краткометражни филмови низ неколку града низ Македонија. И навистина сум задоволен затоа што не очекував да има стварно полни сали за кратки филмови, за документарни филмови. А од друга страна тоа е прекрасно затоа што документарниот филм е за мене мајка на филмот. Нели тука се учи таа обсервација, вистинитост, начинот на обсервирање, така да не навлегувам сега во Езерото по жанр е елегија, како лош сон? Точно, да. Преку езерото е елегија. Тој е филм кој го направив после љубовта на Кочото Пенчаров. Како лош сон е психолошка драма. Тој е филм можеби жесток на свој начин. Филм кој го снимав баш во времето кога беа проблемите во Македонија, нели под наводници, таа војна 2001 година буквално. И во тој момент не можев ништо друго да правам освен еден таков филм. Али го покажав тој период без пукање, значи без војни, него навлегував во психологијата сакав да навлезам, нели навлегував во таа психичка разореност на луѓето кои се во тие војни и кои се враќаат од тие војни. Така да тоа е жестока психолошка драма, така би ја нарекол. Кои се успесите кои ги имате постигнато со овие филмови? Па, моите филмови се прикажуваат уште, тоа е голем успех. Купени се низ многу телевизии. Од австралиската телевизија, во Европа телевизии, учествувале на голем број фестивали, на сите континенти. Еве да пример, љубов како лош сон беше на фестивалот во Монтреал меѓу најдобрите 19 филма, каде што беше забележана доста предизвика интересирање кај критиката и кај публиката. Значи од околу 480 филма беше избран во таа официјална конкуренција и навистина е гордост нели и за вас и за Македонија. И за Македонија знамето нели да го гледаш помеѓу тие 19 знамиња од целиот свет. Сакам да кажам дека мило ми е што уште да кажеме телевизиите, полска телевизија Арте ги покажуваат нели моите филмови.
Од друга страна, сум заблагодарен на целата таа полска академија, полска школа, затоа што навистина они на некој начин се грижат за своите студенти. Ја го спремам мојот нов филм со работен наслов Траги. Тоа сакав да ве прашам, што во моментов работите, освен тоа што сте професор по режија на Факултетот за драмски уметности, што во моментов работите и кои се вашите идни планови за понатам? Останувате овде или одите некаде надвор? Останувам овде. Мислам дека професијата на еден филмски режисер има доста патување. Така да самата професија е да си голем дел од кога ќе почне нормално таа реализација надвора. Така да мислам дека Македонија е навистина убава, добра земја за живот. Мислам дека целата ситуација ќе дојде во ред, ќе се среди и да не навлегуваме нели во сега во тие води. Спремам филм кој веќе го да не кажам буткам 4 години. Уште од пред 4 години он на некој начин чека поддршка од Македонија. Секако дека имам копродуценти, ке работам со истите копродуценти од преку езерото. Тоа е филмското студио Логос. Би се снимало во неколку земји и се надевам дека филмскиот фонд ќе има разбирање и дека следната година би требало од филмот да почне со реализација. Жанровски Траги би бил љубовна драма, значи филм кој е љубовен, а се работи за едно патување, али внатрешно патување, нешто како алхемичарот на Коело, значи та девојка сака да го оствари својот сон, својата цел, така да она од еден град од источна Македонија, од Пробиштип, нели така тој дел од Кратово, Пробиштип, оди и патува нели низ краеви, низ земји и се враќа назад. Али веќе кога е вратена, она е сосема друга, променета, созреена, така да не го раскажувам нели содржината, али така. Само насловот може да ни го откриете? Насловот е Траги. Значи, Траги на патот или Траги. Траги се работи за внатрешни траги, нели? За траги кои се нели во психата на главните јунаци. Господин Митричевски, јас ви благодарам во секој случај за вашето вечерашно гостување кај нас во отвореното студио. Ви посакувам многу успех како на академијата како професор, така и во вашата работа и што побрзо да го видиме вашиот нов филм. Благодарам многу што бев гостин. Ете, ги поздравувам гледачите и верувам дека поново ќе се видиме. Почитувани гледачи, наш вечерашен гостин беше најпознатиот македонски режисер на играни филмови, господинот Антонио Митричевски. Пријатно.